името на сите родители што има деца со церебрална парализа и јас исто како родител на возрастна керка со церебрална парализа, како председател на Сдруженијето на родители на деца заболени од церебрална парализа на град Скопје, би сакала да се заблагодарам за ова што денеска го видовте. Се надеваме дека до мај ќе биде изграден новиот центар во Капиштец, таму ќе бидат префрлени децата. Се надевам дека исто ќе бидете присутни, тоа да се види. И она што највеќе ги израдува децата, за жал што вие не можевте да го снимите, нели ради законите да не се снимаат децата, господинот градоначалник вети дека овој постоечки центар ќе остане на повозрасните деца, помалите да се преместат во новиот центар или обратно, се едно, меѓутоа да бидат опфатени сите групи на деца, бидејќи на вистина им е потребно. Денеска сум во посета на Центарот за церебрална парализа, кој што е во надлежност на Меѓуопштински центар за социјална работа. Заедно со градоначалникот правевме напори да се префрли од еден објект во нов објект, кој што е сега подобар, со по-квалитетни услови. Кадарот континуирано си работи со нив, околу 36 дечиња на неделно ниво го посетуваат и се вклучуваат во различни активности тука. Со тоа се подобрува квалитетот на живење, прво излегување од дома, социализација, но исто така се нуди физикална терапија која што им значи многу на овие деца. Очекувам дека во наредниот период многу по интензивна ќе биде соработката на Центарот за социјална работа со овој тип на центри, затоа што еве сега поразговарав и со родителите и со децата, дека навистина им треба тој линк, затоа што тие се како некоја си подрачна единица на центарот, но не им ги објаснуваат сите права кои што им следуваат, сите административни постапки, така да сметам дека овие дневни центри треба и да бидат повеќе во фокусот на Центрите за социјална работа и тоа ќе биде мојата насока кон директорката која што го води Меѓуопштинскиот центар за социјална работа.